Фудбалски топки, копачки, гумаски ракавици и слична опрема добија младинските категории на фудбалскиот клуб Љуботен од Тетово. Опремата ја добија од Здружение од Австралија, формирано од Македонци кои сакаат да ги помагаат спортските екипи во Македонија. Организирано од млади дечки, ентузијасти, да кажам патриоти кои си ја сакаат својата земја, својот народ, кои одлучиле пред околу две години да направат едно здружение или агенција која би имала за цел помагање на и развивање на фудбалот во Македонија, фудбалските екипи, како школите, така и сениори кои се помалку развиени. Денес во Тетово ја имам честа што сум претставник на ова здружение. Второ, денес ми е особена чест и задоволство што можам, што сум тука присутен, што сум дел од донацијата на најстариот македонски фудбалски тим, тоа е Љуботен. Денес имаме донација за околу 25 пара копачки и 10 топки, а понатаму е договорено со управата и раководството на ФК Љуботен соработка која ќе биде надоградена, која ќе добијат и сениорите. Разговаравме и за топки, копачки и дресови. Опремата е добре дојдена за Љуботен, чие раководство интензивно работи на унапредување на статусот на клубот во сите категории. Голема благодарност до Boots for Balkan, здружението кое е со седиште во Австралија, ја препозна нашата работа, кој ние изминатиот период во рамките на клубот формиравме, нели, женски фудбалски клуб, за сега во младински категории, но во иднина ќе биде и во рамките на сениорско натпреварување. Паралелно со тоа, инвестирање во младинските категории, збориме во машките категории, каде што во моментов имаме генерации во така наречени цицибани и помлади категории. Планираме, нели, во наредниот период да направиме уште четири генерации, тоа се помлади пионери, пионери, кадети, младинци, кои здрави од август месец, тоест од наредното натпреварување, наредната